крајот да биде шлагот, да биде овде. Голем центар е подобро. И денеска, тука во центарот на Тетово, заедно сме присутни на отварање на новиот објект на Државниот пазарен инспекторат. За потребите на ова подрачно одделение, владата на Државниот пазарен инспекторат му даде на трајно користење и владение работни простории од 430 метри квадратни. Објектот од 2003 година воопшто не е користен. За таа цел направена е реконструкција со средства од државата, односно 5 милиони денари од буџетот на Државниот пазарен инспекторат, како и со донации од странски и домашни јавни и приватни компании, за што сме им благодарни. И со ова секако дека ќе се придонесе во зголемување на контролата на терен, а како крајна цел ќе придонесе и во намалување на сивата економија во Северна Македонија. Уште од првиот ден на пандемијата донесовме уредби со кои ја зајакневме контролата на трговските и угостителските објекти, се со цел да се намале ширењето на пандемијата. Тие уредби потоа преминаа во законски решенија, со што се зголеми и улогата на инспекторите и кај трговските објекти и кај угостителските објекти. Со овој објект обезбедивме вработување на 43 вработени, за кои можам да ви кажам дека поголем дел од тие вработени до денес, иако се 10, 12 години вработени во Државниот пазарен инспекторат, немаа ниту биро, ниту столче, а не камоли компјутер. Денес сите инспектори се со сопствено биро, сопствено столче за седење и сопствени компјутери да ги обавуваат надлежностите и задачите и работните обврски кои што се во наша надлежност.